Дождот кој интензивно врнеше изминатите денови им направи проблем на жителите на улицата Стамен Манов. Ископан е патот до нивните куќи. Ветерот го расфрла ѓубрето насекаде, а дојде до затнување и на канализацијата која веќе четврти ден интензивно тече и шири евентуални зарази. Жителите сами почнаа да се снаоѓаат, овој пат со поправање на патот, оти како што велат, вака се одсечени и не може да стигне ниту такси, ниту болничка кола до нивните домови. Стално го правам патот. Патот го правам, многу ископан од дожд. Целиот пат се ломбире, дупки тие работи. Не може да се мине. Едино трактор на горе оди. Комбе, кола не оди изопшто. И го правиме, веќе пет дена го правиме патот. Одзгоре, кога сме почнале, до тука веќе пет дена работа. Пред дождовите пат е кај дека, ама ко падна дожд, ко падна, лом го направи патот. Дожд ко падне, нон-стоп се запушува канализацијата и доваѓат, викаме нон-стоп, викаме, доваѓат човеците, отпушуваат од водовод. Таневски додава дека повеќе пати се жалеле и во општината за да добијат поткрепа или помош, но оттаму им излегувале во пресрет само за време на избори и после пак ништо. Затоа апелираат до надлежните во општината сериозно да пристапат кон нивниот проблем и да им помогнат, затоа што брзо може да дојде до зарази кои може да се прошират и на околното население.